Угостителите лути на власта зашто доцни петтиот пакет помош за стопанството и граѓаните. Апелираат итно да се донесат прецизни протоколи за работа, зашто секторот буквално е на колена, оставен сам на себе. Комората предупредува дека е прашање на недели кога ќе почне да згаснуваат угостителските објекти, и тоа поради заостанатите долгови, со што ќе се зголемува и бројот на оние што ќе останат без егзистенција. Со изминување на месец јануари, а во недостаток на петтиот пакет мерки кој се однесува на првиот квартал за 2021 година, повторно се доведуваме во состојба да бидеме оставени без финансиска поддршка, како што се случи во неколку наврати и во минатата година. Но овој пат секторот се наоѓа во многу потешка состојба, поради што многу угостители ќе мора да ги затворат своите објекти, а континуирано напоменуваме дека тоа ќе се одрази штетно и на над 30.000 вработени во овој сектор. Упатуваме апел петтиот пакет на економски мерки да се донесе во најкус можен рок и да се направи обид мерките да се ефектуираат од месец јануари. Од Туристичко-угостителската комора бараат од владата јавно да ги објави податоците од искористеноста на средствата од финансиската помош во угостителството. Иако речиси една година откако е прогласена пандемијата, ние сѐ уште немаме протоколи за одреден број од дејностите. Во таа група се и рестораните за прослави и ноќните клубови, кои сѐ уште се затворени повеќе од 300 денови и за кои нема никаков протокол за работа. Ќе повторам, ние сме свесни, значи, во која држава живееме и колкави се нашите можности. Она што би помогнало е примерот, значи, на многу поразвиени земји каде што покриваат 60, 70, 80% од приходите кои што се реализирале. Инаку владата на угостителите им го продолжи работното време до 21 часот, но тие и натаму се незадоволни. Бараат да работат до 23 часот, зашто не бележеле зголемен промет. Епидемиолозите пак велат да се издржи уште неколку месеци, а мерките за угостителите уште некое време да останат непроменети.